220 слободни места нудат дисперзираните студии на Економскиот факултет во Кочани за наредната студиска година, објави денеска Министерството за образование и наука. И оваа година застапени се насоките финансиски менаџмент, меѓународна економија, менаџмент и претприемаштво, сметководство, финансии и ревизија, банкарство, финансии и осигурување и маркетинг. Освен за меѓународна економија, каде се предвидени 20 слободни места, во секоја студиска група во Кочани има простор за упис на 40 студенти во прва година. Подетални информации за бројот на слободни места, износот на финансирање и кофинансирање, за роковите за поднесување документи по уписни рокови, како и за критериумите и условите за запишување на студиските програми, ќе можат да се добијат од конкурсите за запишување студенти во прва година на јавните универзитети за студиската 2014-2015 година, кои ќе бидат објавени во блиска иднина од страна на јавните универзитети во Република Македонија.